продажна изложба на дел од проектите од областта на креативните индустрии кои беа финансиски поддржани од Министерството за култура е отворена денеска во Центарот за дизајн и иновации и јавна соба. Изложени се парчиња накит, облека, мебел и други дизајнерски производи со практична и применлива вредност, создадени од 17 млади креативни практичари. Изложбата ќе биде отворена до 20 часот. На отворањето присуствува и лидерот на ВМРО-ДПМН Никола Груевски и министерката за култура Елизабета Канческа-Милевска. Министерството за култура веќе 4 години поддржува млади уметници, архитекти за изработка на различни дизајни, на различни предмети и производи кои што подоцна може да се комерцијализираат. И конечно се формираше еден простор кој што беше идеја подолг период, на кој што ќе може младите уметници, архитекти, дизајнери и така натаму да имаат услови, практично бесплатни услови за нивното делување. Така што ова е простор кој што порано беше еден речиси напуштен магазин. Простор од околу 1400 метри квадратни, на кој што секој млад уметник, секој дизајнер, архитект кој што сака нешто да направи може да дојде тука на ова место и бесплатно да добие простор и услови тоа да го направи. Груевски истакна дека Центарот за дизајн и иновации може да биде добар пример и во другите градови да се направи ваков чекор.